А Заев има некаква представа кој би бил тој човек? Да, од разговорите, дали имате впечаток дека има некакво решение или тоа допрва ќе се бара? Видете, тој не спомна пред мене никакво решение. Едноставно сек ще чуе дали јас може да преферирам некој. Мојот став, сега ќе го повторам јасно и гласно, ако преска не бев јасно сватен. Новиот мандатар, ако си имаме, ако имаме амбиции да ова влада да биде политичка, да го истурка мандатот уште овие 2,5 години, мора да биде од составот на Социјалдемократскиот сојуз. Тоа е стожерната партија. Начело со неја ние како структура, како коалиција ги добивме на тогодишните избори. Тоа е политичка влада за да има политичка одговорност кај најголемата партија која што го даде имената година мандатарот. Се друго, ако се оди на човек од надвор, непартиски, без партиски, политички бекграунд, се спомнуват некои што ја знам, бизнесмени и така натаму. Таа влада може да биде, според моје сваќање, може да биде преодна влада. Преодна влада до распишувањето на избори. Или ако споменавме преска Хари Костов, дека тоа не функционира баш. Па не функционира, токму и заради тоа го повторувам, затоа што ние имаме искуство. Значи не е овдека само битно е да биде човек од со углед, кредибилитет, има бекграунд во сферата на бизнисот, политиката, ако сакате дипломатија, сето тоа. Но конечно мора се знае кој ќе носи политичката одговорност пред следните парламентарни избори. Не може да сноси одговорност СДСМ за состојбите ако премиерот е непартиска личност, односно мандатарот. Тоа е, може да размислувам лошо, но јас така гледам на политиката и политичката одговорност. Партијата која што победува на изборите или е клучна за победа на изборите, го определува мандатарот. Тоа не значи дека не може да се декларира, да речеме некој човек што е од сферата на бизнисот, успешен човек, да биде член на Социјалдемократскиот сојуз и да биде мандатар. Тоа има политичка боја. Има бекграунд од како успешен бизнисмен, меѓутоа има и политичка боја. За мене политичката одговорност е вршена исклучиво за партијата која на идните избори треба да ја брани таа политика. Или што доби мандат на програмата минатата година да продолжи да ја спроведува. Тоа не може да ја спроведува мандатарот кој тука се работите комплицирани. Сега да. Се оглед дека Заев поднесе оставка и на лидерската позиција во СДСМ, таму допрва треба да почнат процедурите и да биде избрано ново раководство. Тоа е сосема друго. Тоа би потраело. Ако се чека таму да заврши постапката, претпоставувам дека не отиде во зон. Оти, ама инаку треба па да се преудицира кој би бил лидер, како би се. Па видете, тоа раководство има сега, таа партија има сега раководство. Има постојано раководство. Ова оставка поднесува само премиерот, односно председателот на партијата. Да, но ако се случи да биде сега мандатар некој од СДСМ именуван, а утре да биде избран за лидер некој сосема друг, тогаш прашање колку тој мандатар, тој премиер во случајов ќе има политичка моќ ако има друг председател во партијата. Па видете, тоа апсолутно или пак не, треба после да се прави нова влада. Тоа не, тоа апсолутно не својствено. Ние сега знаеме, јасна е позицијата, тоа влада има мандат уште 2,5 години. Така? Точно, да и после тоа доаѓа од дуј некој човек што до крајот на изборите ќе треба да ја води таа влада. Значи, ние од сега имаме јасна представа колку ќе биде мандатот на таа влада и не може да биде случаен човек во мандатари да ја води владата, а СДСМ и коалицијата да ја сносат политичката одговорност. Цврсто ќе стојат зад него. Може, меѓутоа, во демократските системи, одговорноста паѓа на политичката партија и дискредитацијата настанува сериозен проблем на партијата пред следните избори. А премиерот, еве, си поднесе оставка, а партијата, ако не е во состојба, да определи друг мандатар, треба се размислат сериозно како ќе се решаваат натрешните проблеми. Добро, ако добро ја разбирам, значи ви очекувате Заев да каже кој би бил? Па сосема премиер. Заев е се уште председател. Тој најави оставка, не ја поднесе оставката. Никакво премиер, никакво председател на партијата. Они имаат оврска на конгрес после изборите да си поднесе извештај за изборите и ќе се гласа и за доверба на владата, тој најавува дефинитивно дека не сака повеќе да ја води партијата. Целиот тој комплекс на прашање внатрешно партиски ќе биде постфестом после изборот на владата. Јас така гледам. Ако ние
ако се впушти сега Заев и сада само во изворот на новиот председател, па тој да биде мандатар, мислам, ке помине времето, по-добро тогаш да направиме техничка влада и да се договориме како политички партии. Ова влада ке има мандат една година, следната година да распише до овој период или така натаму, да реши некои клучни прашања, организационни, технички, политички, финансиски и така натаму, и тогаш да се излезе на избор. И тоа е решение. Мене ме прашувате за мојот став. Мојот став е тој. За избори, за мандатар, за влада, треба се сноси и политичка одговорност. Цената ќе биде многу голема ако не се случи од политичката партија која што победи на изборите мената година, да биде. Може да биде, да речеме, и од коалицијата. Зашто? Ништо не е несвојствено да биде и од ДУИ, да биде и од некоја друга политичка партија. Ама политичка влада предпоставува политички одговорна личност, политичар кој што зад кој ќе стои политичка одговорност на партиите, односно партијата што го предлага. Рековте предходно дека таква голема партија би требало да има кадар што би го заменил Заев, но знаеме кај нас какви се партиите. Обично лидерот е партијата и во СДСМ не верувам дека е нешто различно. Вака барем во јавност нема некој изразит фаворит. Гледате ли вие некој, особено сега Шекеринска, откако на некаков начин се дистанцираш и не е веќе заменик председател на Заев? Не сте, велам, вие дел од СДСМ, но гравитирате околу СДСМ, ги знаете добро, работите таму 30 години. Само ме лечеш да кажам нешто што не е моје. Мислам дека би бил неодговорен ако кажувам за состојбите во една партија со која што сме заедно во коалиција. Делиме ние одговорност. Ние сме заедно во коалиција, не во истиот воз, во истиот вагон сме, кој станува збори за политичката одговорност. Но на вистина... Фактично, како да сте фракција на СДСМ, што не е се тоа со статут, ама вие функционирате како фракција. Кој да биде? Не, како очекувате? Дали очекувате да оди тоа со оглед, велам, на тоа што 30 години ги следите таму работите? Гладко нема да оди. Ако тој премиер, тој мандатар, нема подршка од парламентарното мнозинство, ако сакате, ставете и вундеркинд. Ставете некој човек кој што е неспорен по сите аршини во Македонија, нема да функционира. Значи, тој треба да има сепак доверба внатре во партијата да произлегува. Ја не би ги поценувал луѓето кои што сега се во партијата. Па не, таму се неколку души се споменуваат како, ама тоа треба да има избори, нели се Заев го смени статутот, тие треба да на непосредни избори да одат. Че потреба таа процедура очигледно. Тие ќе си одат, тоа си е прашање за внатрешна политика, да ги одвоиме состојбите, односно развојот на настаните во владеачката партија од да, но, да не се случи мандатарот да биде предлог на Заев, а потоа партијата да раководи друг човек што нема да биде мандатарот, односно премиерот. Да не има па тогаш таков проблем. Ако прво се избере премиер... Тоа не се исклучува таа можност. Па нема единствен пример да биде во Европа и во светот. Дека пресалтот на партијата може и да номинира некој друг. Поготово во овакви околности, во какви што се најде са, да се на сега по оставката на Заев. И од премиерска функција, и од пресалтот. Како и да вртиме работа, комплицирано е. Многу е комплицирано, но јас пак ќе повторам, за Македонија е добро. Затоа реков на почеток, не беше добро оставката на Заев во овој момент по локалните избори во ваков натрешен контекст, меѓународен контекст да поднесу. Морална димензија има, да. Меѓутоа и доблес е на човекот да си поднесе оставка. Но овдека станува збор за многу поголеми вредности. Во која насока ќе се движи држава? И зашто запаѓаме сега во конфузија? Ајде не речем политичка криза. Не би сакал, бидејќи коалицијата е цврста. Зошто запаѓаме у конфузија? Зато реков, тоа е неодговорен чин. А дека парламентарното мнозинство, барем она што го видов таму, стои цврсто дека ќе обстои, може да се расипе само околу персоналните решенија сега. На некого може да му се свиѓа, на друг да не му се свиѓа. Мислам персоналните решенија. Согласноста околу мандатарот многу ќе релаксира состојбата внатре. Мислам дека свеста ќе подигне кај политичките партии кои што сега ја водат владата и парламентарното мнозинство за одговорноста за состојбите во државата, крупни прашања се пред нас. Замислете ние сега да отвориме процес на предвремени избори. Две години, ништо година, ништо нема да функционира.
ќе се напаѓаат, ќе шетаат, ќе се собираат. Дена е ништо нема да функционира во држава. Има избори јануари, зашто нема? Ама да. Да. И та влада, дур да се направи програма, дур да се состави, да направи тимот што ќе треба да ја советува, тимот кој што ќе треба да креира, министрите ресорни кои што ќе треба да се етаблираат во ресорните министерства. Тоа... Добро, како и да е криза, не ни треба. Ако ни треба решение, ако е тоа решение, не треба да се исклучува. Абсолютно, не треба. Јас дури мислам и опозицијата, и Мицковски, со она што вчера го кажа, ми делува дека тој не е многу среќен да си иде. Тој ти е со сила сака да се прикажат како партија која може да ја сноси одговорност. Самиот чин, овој инцидент што покажа со советничките, со изјавите на советниците, свечените изјави во кај беше во аеродром, и изјавата на после жестоката реакција на Атина, самиот Мицковски рече, извинете, ние ништо не може да промениме. Ај некој го кажеше Мицковски тоа само 5-6 дена пред изборите. Нити име може да смениме, нити договор може да смениме, нити рамка. Како гледате нова еволуција на ставот на ВМРО да помене? Дали на ваков начин не се обидува да добие, да речам, аминот меѓународната заедница? Очигледно дека кај нас тешко се доаѓа на власт без да има согласност од меѓународниот фактор за тоа. Па дефинитивно, видите, ако Мицковски настапи со тезата сите договори ќе ги ревидира, ќе ги поништи. Членството, која песна се сеќавате, кога излегува, скоро беше, кога излегува да слават на плоштадот на ВМРО. Која песна е за пеа симпатизирите? Едно име имам. Едно име имам. Норма, Мицковски вели и понатаму ќе сонувам дека тоа некој ќе го промениме. Нимиот лидер вика, извинете, ама ние договорот со Грција не можеме да го смениме по реакцијата на Грција дека ако не се почитува Преспанскиот договор, Грција веднаш ќе стави рампа на нашите преговори со Европската Унија. Јоп, Мицковски, салто мортале, ретерира веднаш. Не само тој, тој ќе ги почитува и рамковниот и договорот со Бугарија. Со Алијанса веќе да мит дека со албанците не може да направи коалиција, очигледно е разбиен. Ја тоа не знам. Ја со тоа едно знаме што мислите видено или коалицијата што е договорија во некои места. Да. Тоа не знам како ќе функционира на подолг рок. Но дефинитивно е јасно дека он сака да биде прагматичен. Она што му требаше, мобилизација на членството на етничка основа, не го даваме името и така натаму, бугарите не понижуваат, падна во вода. Ама тоа си оствари целта пред изборите, кога таа мантра не го даваме името, доведе меѓу другото и до мобилизација на членството на ВМРО, и тие масовно излегува сега, за разлика од СДСМ, и гласа, сметајќи дека Мицковски ќе си го додржи зборот. Дека, во овакви услови, не сум среќен, не сум јас сигурен, дека ќе ги добие дури и тие гласови. Добро, мислите дека блефираат сега собарањето за брзи избори? Апсолутно, да апсолутно. Апсолутно блефираат. Мислам дека, прво, не е ни својствено на политичка партија која сака да биде единствен господар у државата и парламентарно и на локално ниво, тоа само растење на национализам, популизам, авторитарна свест се воведува во општеството и така натаму. Добро, ќе видиме, може ќе побарат доверба на владата да се гласа, може. Би било многу добро ако се сигурни дека ова политика нивна ќе им се допадне на повеќе граѓани во Република Македонија, уставот им дава шанса, повелете следната недела побарајте потписи. Не се барат многу, 20 подписи треба да се гласа за доверба на владата. Ке се изгласа парламентарното мнозинство недоверба на владата, се распишуваат нови парламентарни избори. И готово. Ако сака тоа, нека повелат. Заев во тоа обраќање во неделата, кое го спомнав неколку пати, вели не е воопшто тешко заминувањето од политика, тешка е помислата од одлуката на нашиот народ. Очигледно дека Мицковски, кога и да бидат следните избори, ќе влезе како фаворит за победник и за иден мандатар на владата. Колку се, си ја зацементира практично позицијата во МРД, колку се основани стравувањата на Заев дека би се загрозиле демократските интегративните процеси на Македонија, доколку Мицковски биде... ете, ако ја состави владата, нели, вика, тешка е помислата од одлуката на нашиот народ, Заев се плаши дека би на задувале. Колку е ова основано? Дали е малку... Видете, прво, ја не сум сигурен дека периодот, да речеме, од две години,
ili dve i pol, pa ko sakati godina dana, će odi vo prilog na Mickovski. Sami od fakt što ja prihvaća real politikata, дека нема разлика тогаш во погледите на меѓународен план меѓу СДСМ и ВМРО. Добро, тој вика што можам ја сега, тоа е реалноста што Заев ние донесе за преспанскиот договор. Okay. Што може, не може да го смени тоа. Треба... Па како, нели викаше, ќе го смени, да ќе си го врати името. Цело време таа мантраја на сите предизбори. Пак вели дека соното станува, дека ако некогаш се создадат услови. Соното станува како на Мицотакес. Така? Ципрас направи жртва и така. Мицотакес, а овој не ми се допаѓа, но морам да го почитувам, тоа се меѓу државни договори. Европа не ни дозвола. Не, ја мислам за внатрешни наши состојби. А шансата што ја доби ВМРО. Мислите тие што гласаат за ВМРО да помене, нема да гласаат за ВМРО да помене поради ваквиот став на Не, не, тие 300.000 луѓе, меѓу 280-300.000 што се има редовни, лојални, тврди, јас би рекол, гласачи на ВМРО, тие ги се изда. И што да се случи? И каква грешка да направи ВМРО, тоа бирачко тело го има. Не може да ги добијат независно оние што седеат дома. Оние кои што сега гласа 50.000 за други... Но, ми, само да ги повтори резултатите, 10 претеници разлика ќе биде, ако се вакви резултатите... Не, сумба. А минувањето со ова нова реалност во политиката, ке му ще најголем предизвик може да биде за Мицковски. Еве добија шанса многу градови да управуваат како политичка партија. Јас пак говорам, не треба да се гледа политичката партија низ призма на градоначалниците. Треба да се гледа квалитетот на градоначалник, го бива или не го бива, да ја води општината, да го уредува животот, а не дали припаѓа на ВМРО или на СДСМ. Ај кажи, еве конкретно прашање. Ја живеам во зграда во која што живеа еден човек кој што е член на ВМРО, кој што е член на ВМРО. Да помене и неколку години на назад беше председател на одборот, на избирачкиот во нашето избирачко место. Тој и он и мојот, тој од ВМРО, јас од другата левичарска позиција, имаме различни интереси во зградата. Сакаме да имаме чиста зграда, скали да функционираат лифтови. Наравно, кај нас народот казнува. Обично, значи, така беше 2017-та, го казнија Груевски. Не се вржува. Така беше и го казнија... Не, да не се вржува со политичка партија. Меѓутоа, тоа моја мисла не превладува кај луѓето со кој што разговара. Најголемата шанса, но најголемиот и предизвик и најголемата опасност за ВМРО да помене може да биде успехот или неуспехот на градоначалниците. Тие ќе добијат сега шанса година и пол, две, се суштествено да ги променат составите во градовите. Сигурни сте дека тоа е можно во наши прилики, со овакви економски прилики, со волку голем број на вработени тамо, со антагонизам меѓу двете политички партии. Значи, тоа ќе покаже дека напразни се очекувањата револуционерни промени може да дојдат, да речеме, во градовите или град Скопје. 250 автобуса. Да, ќе видиме, тоа ќе го следиме. Сакам да кажам, тоа е товар на ВМРО веќе. Плюс товар е и ова во меѓународната заедница што кажа дефинитивно, тие не сакат да поддржат политика која се подпира на национализам, популизам, радикализам во односите, која не ги прифаќа договорите од Америка, беше сопствено по децитно, фала Богу. И затоа ретирирањето на Мицковски мораше да настане во периодот после изборот и да каже бидна што бидна. Добро, тоа е завршена работа веќе. Она што ни е предизвик е договорот со Бугарија кој треба да се постигне. Еве, најавите се дека до нова година. Очигледно, граѓаните му простија некако на Заев за преспанскиот договор, но и самата волја да се најде решение со Бугарија веројатно го чинеше дел од изборниот резултат овој пат. Гледате ли некаква реална можност? Рековте дека мали се шансите, ако добро ве слушнав во текот на разговорот. За решение со Бугарија, до можен ли е компромис во тој спор? И дали ова влада ќе има капацитет во вакви околности да го истурка? Бидејќи е Бугарија бара и да се смени уставот, да се влезат бугарите во него. Прво да не заборам ова прашање, само ќе ви кажам една дигресија. Бидејќи бев кога се правеше уставот, бев подпредседател на комисијата за уставни прашања. Бугарија председател Григоров опипуваше пулсот со Бугарија во тоа време со Жедо Желев. Дали тие сакат во нашиот устав да влезат како етничка заедница? Апсолутно беа против. Официјална Софија беше против. Вие македонците во бугарите во Македонија не се етничка заедница или малцинство, сите се тамо бугари. И тие не помислува
Дури добро, и тезата и на Бујар Османи дека ова е практично одвојување на сега радикално одстапување и мислам дека тоа е добро за Македонија, е добро инсистирање до Бугарско да влезат во нашиот устав како етничка заедница заедно со сите други етнички заедници што живеат овде. Но и да се вратам сега на одговорот на прашање. Јас не сум обично оптимист дека нешто ќе се помири на тој план. Јас неколку пати тврдам, Бугарија во овој момент се изживува со Македонија, има комплекси од време на Втората светска војна, жали за Охрид, Ерусалим од Бугарски, така натаму, тешко се прифаќа. Тоа е култура во Бугарија која што е создавана од прво одделение во учебниците, па до универзитет, дека не постојат македонци, дека не постои Македонија. Тоа е најубавиот дел од Бугарија и така натаму. Но не е тоа главниот проблем. Бугарија се обидува да глуми сила која што има значено влијание во меѓународните односи. Но мислам дека клучното прашање е Европска Унија, пред се клучните земји, Франција, Германија, пак сакате Холандија, Данска, не сакат проширување. Најдобар доказ е она што се случи на последниот самит во Словенија. Така, зборот проширување е буквално спомнат само еднаш во една реченица. И ништо друго. Мислите ова само алиби? Апсолутно. И сама Меркел, кога ја прашаа новинарите дали може да бе отприлики на Македонија и Албанија да им кажете кога ќе почнат преговорите, за датум не се вржуваме. Значи, Бугарија нема да отстапи од тоа. Меѓутоа, Бугарија... Значи, велите и да го решиме со Бугарија, нема гаранција дека... Не, нема да го решиме со Бугарија никогаш. Бидејќи Бугарија посакува Македонија да клекне на колена и да се моли. Приоритет ви е Европската Унија, морате со нас да ги направите тие отстапки. Мене сериозно ме загрижува односот на Европската Унија, на земјите од Европската Унија. Зошто? Има инструмент Европската Унија да ја натера Бугарија да биде коректна кон Македонија. Полск, примерот на Полск, предпоставувам се сеќавате, многу е свеж сега. Полска, поради промена на поради одлука на Уставниот суд на Полска, околу тоа кој е примерно право, дали националното право на Полска или на Европската Унија пресуди во корис на Полска, националното. И имаше ултиматум Полска од Европската Унија, рудникот за јаглен блиску до Чешка да го затвори и околу слободите и правата на граѓаните, околу законите што ги донесе согласно нивниот устав, им изрече казна. Полска која се спротивстави, вика, ние нема да ви плаќаме пари. Но Европската Унија им кажа многу отворено. Ако вие нечете, ние парите што се насочени за закрепнување на економијата, пандемијата, нема да ви ги плаќаме. Да, и има механизми, Полска... не е спорно, тоа ви ја разбирам поинтата. Сега прашањето, зошто го сменивме името, господине Петковски, сега на крајот испадна джабе дека името го сменивме, ако ја немаме таа перспектива. А мислите во контекст на бугарското прашање, зошто направиме пропуст со Грција? Не, ако нели, и референдумското прашање беше дали сте за да се прифати преспанскиот договор за членство во ЕУ и НАТО. Сега, на крајот, ако ЕУ е недостижна цел, прашање дали вредеше таа жртва што се направи? Мене, ако ме прашате лично, мислам дека ние друга алтернатива немаме. Ние 28 години, 28 години... Живеевме со тој спор. Живеевме со тој спор и 30 години. Па не, живеевме... Економиите функционира, немаше некој проблем со Грција. Па ние и без Бугарија живеевме 75 години. Зошто да не продолжиме да живееме и НАТО? Ама ако ние генералната определба да се вклучиме, да пристапиме кон Европска Унија не за црни очи, туку да ги користиме фондовите, Македонија не е земја која што е способна со својата акумулација да прави кој знае каков развој, тогаш едноставно мора да го правиме тоа што го правиме. А проблемот е во тоа што ако Европската Унија одлучи сега за Бугарија да ја додели 29 милиарди евра за закрепнување на економија и 9 милиарди евра за намалување јазот меѓу развиеността на Полска, на Бугарија и Европската Унија, а на земјите од Западен Балкан да им додели само 29 милиарди на 6 земји за 7 години. Тоа е крајно некоректно и пораката е кон нас, барем за следните 7 години, не рачунајте на Европска. Тоа мене обескрабрува. И ја лично тоа го реков, не знам дали кај вас во студио, да ви кажам право, може да звучи и непристојно, ама ми се згади мене од лицемерието на Европската Унија.
и од неправдата што ја прави на Македонија. Ама кажете, која е другата алтернатива? Видите што се случува сега во Босни и Херцеговина. Истече времето, да. Што се случува Црна Гора, Косово, Македонија е многу ранлива од тој аспект и Кина, Русија, не се варија. Не зависи сега тоа од нас, зависи од Европската Унија. Господине Петковски, ви благодарам што бевте наш гостин. На крајот е прогноза ваша, кога може да очекуваме да има нова влада, нов премиер? Па ја мислам една недела. За една недела? Да, за една недела. Добро, прилично оптимистички. Ако, ба, добро. Утре други ден ќе имате средба, пак се заев, така беше. Па, мислам утре или во сабота, дефинитивно треба се, си дадохме за задача да го номинираме мандатарот. А ако е тоа така, мандатарот веднаш ке... Мислам, не може да имаме нова влада веднаш, него ќе почне процесот за избор за нова влада. Так. Консултациите околу составите. Ви благодарам уште една што бевте наш гост. Благодарам на поканата. Почитувани гледачи, вам ви благодарам што ја вечер ја одбравте Канал 5. Останете на нашата телевизија. Со мене се гледаме следниот четврток. Довидување.